Се повеќе земјоделци од Карвинско се откажуваат од земјата и го продолжуваат трендот на трансформација на земјоделското земјиште во градежно. Намерата е истото подоцна да се продаде по висока цена на инвеститори заинтересирани за поставување на фотоволтаици. Само во понеделник, за кога е закажана седница на Карвинскиот совет, ќе се дискутира за барањата за трансформација на 3 до 4 хектари земјоделско земјиште во градежно. Досега има пристигнато три иницијативи за трансформација на земјиште во општина Карвинци, имено се работи за две иницијативи кои што се со намена за фотоволтаици и една иницијатива за урбанизација за индустриски објект. Локациите се во аторот на селото, кај селото Таринци и кај селото Долни Валон. Ова е продолжување на трендот од изминатиот период, кога Карвинци се издвои како лидер во регионот по барања за трансформација на земјоделско во градежно земјиште. Некаде околу 20 до 25 хектари се предмет на трансформација и на потенцијални инвестиции кои што треба да се случат во следниов период. Локациите се низ неколку атари на селата Таринци, Долни Балван, Карбинци, така да претежно тоа се земјоделски површини кои што се приватни, во приватна сопственост на самите инвеститори. Во моментов за метар квадратен градежно земјиште во Карбинци се плаќаат од 3 до 5 евра.